Заврши и третиот надпревар од првото коло на Јуба Лигата за генерација 2003-2004. Настапија екипите на Про Баскет од Кавадарци и Дворец од Велес. Прво сакаме да ги прашаме од разината екипа, како го видовте овој надпревар, впечаток, се боревте, силно беше возбудливо, но сепак изгубивте, тоа не е најважно. Како го видовте овој надпревар? Ние овој надпревар го видовме како една забава, игра на деца. Ние трениравме, вежбавме, ама трема по-високи, по-големи и се боревме, ама тоа. Добро, секогаш има можност повторно да изиграте, следниот пат немате да имате трема, затоа што вие вежбате за да го дадете својот максимум. Дали дадовте максимум на овој надпревар? Да, дадовте се од себе. Сега тренерот може да го прашаме? Тренерот Љутков да ни каже печаток за овој надпревар, дали е задоволен од играта на својот тим? Да, како прво да ја поздравам иницијативата на Сашо, на комплетната организација на Јуниор, за организацијата на ова нова Јуба Лига, во која ќе се надпреваруваат дечиња помлади кои досега немале можност да се надпреваруваат и кои немале можност да го осетат вистинскиот раш на кошаркарската игра. Бидејќи ние дојдовме со многу дечиња, имавме можност има можност сите да настапат на теренот. Генерацијски можеби се еднакви по години, меѓутоа се види на теренот дека антропометриски овие деца многу се посилни, многу се психомоторни, појаки од нашиве деца. Со оглед на тоа дека главната цел на сета оваа лига е забава, ние го дадовме денеска максимумот, иако се дечињата разочарани, ќе мораме по пат малку да ги расположиме, затоа што следните надпревари ќе се прикажат во подобро светло. Благодариме и ви посакуваме многу успех и победи во следните надпревари. Место за разочарување нема, затоа што во спортот некој мора да победи, некој мора да изгуби. Така, битно е да се учествува и дека сте на вистинскиот пат. Благодариме. Честитки до победничката екипа, Повели. Ти го прашаме најдобриот стрелец. Ти беше најдобар стрелец на овој надпревар. Дали беше тешко? Колку поени постигна, знаеш? Не. Не знаеш? Дали беше тешко да се постигнат поените? Не. Кога си има поддршка од целиот тим? Се е полесно? Се е полесно. Што беше ваша најголема предност и причина за победа? Игравме тим. Колку години тренираш? 2 години? Значи за 2 години толку многу резултати што се покажаа денеска на терен. Сега повторно тренерот Диме, кој што беше и претходно, ќе го прашаме за оваа генерација. Дали е задоволен и какви се, што е најбитно, еве? Да, вака, значи најпрво да се надоврзаме јас на честитите, нешто кажам, значи за иницијативата на оваа лига. Значи прекрасно е дружбата на дечињата пред се во преден план, кажа ви претходно. Сега за надпреварот би ги поздравил дечињата, пошто ово му е прв официјален надпревар. Значи зборам за официјален надпревар. Кратко време се заедно, не се долги години, но меѓутоа баш ме радува што размислуваат тимски, што играат тимски, што се борат тимски и го покажаа резултатот. Пак ќе повторам, резултатот не е на прво место, дружбата, другарството пред се, тоа е тоа. Тоа е целта на сите тимски спортови, значи баш дружење, тимска игра и ви благодариме на сите што сте дел од оваа лига, навистина ни значи и се радуваме што ќе можеме заедно да се усовршуваме. Посакуваме среќен пат.